Јепа! Наталитетот, почитувани дами и господа, а воедно и коефициентот на интелигенција во Република Македонија наскоро ќе се зголеми. Ќе речиш заш? Дуња и Даела наскоро ќе пристигнат во зоолошката градина во Скопје. А? Доби на тежина државава. Ох, леле, кутри души, море, слоници. Донесете ги побрзо, дур не е станата северна државава, заш иначе во депресија ќе паднат. Тоа се, мислам, двете најбаксузни слончиња на планетава. Ти од Белгија да те пратат во Македонија. Тоа е ко на службен пат под казна да оиш. Сигурно во Белгија, тој што е таму чичкото што ги праќал, им имат речено: „Флуктек, дектол, флукли, тикна, флукли, кехна, флукне, кехна, флукник, никна.“ О, тоа во слободен превод од белгиски значи или бидете умни и јадете, или раус во Македонија ќе ве префрлиме. Е, тек тогаш ќе го јадете бедот. И после слонот бил символ за среќа. Ох, леле, мајчице мила. Кутри животинчиња, дајте шом дојдат да им обрниме сите внимание, да им даваме кикирики, смоки редовно, да ги негуваме, да не се осетат запоставени секунда. Значи, ве молам да ги сакаме. Зашто дојдоја овде? Зашто блажени се тие што не знаат кај одат, се дур не стигнат таму. После, а и ова Дуња ќе се снајди некако, пошто имево и е кисело ко шо е и во амбиентов. Ама ова другава слоница Даела што ќе прави? Според мене таа и душа ќе даела, само да не ја пратат овде. Ама бадијала. Ете, Белгија ни дава два слона на поклон, ние со задоволство ќе и возвратиме на Белгија со иста количина. Работно неспособно население, колку два слона. На граница кој ќе им речат тоа од белгиски значи колку души сте. Малце повеќе. Не, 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 не сме многу. Тоа значи колку сте? Колку толку? Колку два слона? Намити.